Claro. Eren augusten no. Видео. Денеска сакам да го започнам денот со една вест која не е толку посебна за нас и не е толку битна за нас гледано од нашиве простори, но ако гледаме на глобално ниво, знаеме дека биткоинот се повеќе и повеќе е прифатен во светот. Веќе гледаме дека големи компании почнуваат дел од своите пари да ги инвестираат во биткоин. Но за да биде сето тоа како што треба, барем за тие простори таму, а тие простори го диктираат темпото на целиот свет, нели Америка, Северна Америка, европските големи земји. Знаеме дека биткоинот се уште го нема добиено она ETF во Америка од регулаторната комисија, но затоа тој ETF што во превод значи Exchange Traded Fund, тоест асет кој е трейдуван, не асет, него како акција која е трейдувана на класичните берзи, е многу битен за американците. Значи, со тоа им се дава, со тоа се дава некаква сигурност дека луѓето не можат туку така да ги изгубат парите, инвестирајќи во некоја акција или во биткоинот. Денешната вест е дека канаѓаните, веќе Канада, еве како што може да видите, првиот северноамерикански биткоин ETF има дозвола од канадската регулаторна комисија. Еве го и документот, кој има и документот со кој што е со датумот февруари 11, ама денеска е како и као излезен. Оваа вест е од со денешен датум и кажуваат дека првиот Exchange Traded Fund или ETF во Северна Америка добил зелено светло од канадската регулаторна комисија. Ова е екстра вест затоа што ова е, ајде не речам као еден предвестник дека американците може би се следни со ваквата, со ваквиот потек и се надеваме дека тоа ќе се случи оваа година, со што би се добила некаква сигурност кај големите инвеститори. Големите инвеститори, нормално, се потребни во овој свет за да цената на биткоинот отиде онаму каде што треба да отиде. Не се сомневам јас во тоа дека цената на биткоинот оваа година ќе заврши длабоко во 6 цифри, но за да биде нештото со поголема вредност, не може да биде тргувано само од луѓето, затоа што луѓето, обичните луѓе не се доволни да направат цената таква каква што треба да биде. Нормално треба биткоинот да го прифатат сите и да сватат дека тоа е иднината на светското платење, на светското, не знам, чување на средства и така натаму и така натаму. Ако го погледнеме денеска маркетот, сакав малце некои работи да ви кажам. Значи, ако го погледнеме денеска маркетот, еве гледаме, биткоинот е 47200, етериумот 1765, карданото е 0,9, XRP-то 0,55, Polkadot е 25. Гледаме дека цените се непроменети последниве неколку дена. Иако тоа што не можам, ствари, извинете, тоа што не можам да го сватам кај луѓе во, поготово на овие наши простори, е тоа дека сите се некако негативно
расположени според мене. Зошто? Затоа што на секој пад на биткоинот за 1000-2000 долари или се ствара некоја глупава слика на тоа готово, биткоинот се утепа, не се утепа, падна, не падна, етериумот падна, више не. Мора да разберете дека каде сме денес, а каде бевме пред 3 месеци, е многу голема разлика. И пред да кажете биткоинот падна или ќе падне, или не знам што, прво едуцирајте се, прочитајте што повеќе информации, затоа што не се работи тоа накви какви што некој сака да ви ги сервира. За сите оние што мислат дека ете биткоинот се качи до 48.500, па падна на 44, па сега е 47 или 46, небитно, не паднал, затоа што ако погледнеме графата на биткоинот, и ако размислиме каде бевме пред само 2,5-3 месеци, значи во ноември месец биткоинот беше 15.000 долари. Сега е скоро 50. И тоа, ако е тоа паѓање од 48 на 46 или на 45 или на 20, и на 20 да падне, многу сме подалеку него што бевме пред само 3 месеци. Е, кога станува збори за майнингот, гледам дека луѓе се повеќе ме прашуваат, абе да продаваме ли етериумот, да што да правиме, еве го стигна, ќе падне сега, ќе сутепа. Кај ќе падне? Еве да видиме етериумот. Кај ќе падне етериумот? Етериумот е со цена 1760 долари. Пред 3 месеци беше 400 долари. Многу брзо забораваме како беше. Значи, во сега ќе го земеме ноември, во ноември бил 458 долари. Во декември бил 600 долари. Сега е 1800. Три пати повеќе него предходно. И не само што три пати повеќе него предходно, него ќе биде и три пати повеќе од сега. Значи, до крајот на оваа година сигурно ќе биде три пати повеќе од оваа цена. Така да, треба малце да гледаме позитивно на работите, да бидеме задоволни од она што го добиваме. Ако е конкретно за етериумот, ако ја исклучиме, ако го земеме целосниот маркет на етериумот, да, цената сега е највисоко, all time high, нели овие денови, нели до 1800 и нешто дојде, и така натаму, но не ја гледајте цената само во долари. Етериумот не е ни близко до онаму кај што бил. Зошто? Затоа што ако го исклучиме маркет капот, ако исклучиме цената на во долари, сега гледаме дека у ствари етериумот all time high е бил на 17 јуни 2017. Сега сме, ни близко не сме до all time high. Така да имаме време, има етериумот време да порасне најмалку до овие граници овдека. Значи најмалку, еве ќе речам, од оваа цена према БТЦ-то, која што, ако ја гледате према БТЦ-то, секогаш на етериум цената секогаш треба се гледа према БТЦ-то. Значи ако гледате цената на БТЦ-то, сега е 0,037, може и пониско савајлево беше. Значи најмалце дупло тука ќе се качи цената. Ако дојде до оваа граница овдека, до 0,1, рачунете дека тоа е 5000 долари етериум. Затоа нема потреба, нема потреба да продавате, освен ако навистина не ви треба. Ако навистина ви требаат пари, да, нормално, како еве како и на мене, кога треба да платам струја за фармата, кога треба да подмирам тековни трошоци, тогаш да. Но гледајте да сочувате што може повеќе етериум или биткоин, затоа што цените ќе одат многу нагоре. Исто така,
што сакав сега да ви кажам, ми избега мислата. Небитно, битно е дека целиот маркет се движи нагоре, се повеќе вести доаѓаат од светот за прифатеност на биткоинот, за големи инвестиции од големи компании, исто така, ако ги читате на Сабајле вестите, ќе видевте дека и Мајами ќе почне да ги да прифаќа платење на даноци со биткоини, ќе се исплаќаат плати на работници од државниот сектор во биткоин, така да и тоа е една голема информација. Mastercard, еве имаме овдека Mastercard ќе почне да прифаќа плаќање со крипто оваа година. Но нека не ве збунуваат информации, еве како CoinDesk или ако отидеме на CoinTelegraph, да не ве збунуваат информациите од овој тип, како овдека биткоинот има мали шанси да направи не знам каков бум во 2000, значи сите оние информации кои што кажуваат дека некој излага и кажува дека биткоинот има мали шанси за ова, Нигерија ќе го банирала биткоинот, во Индија исто така забрането е тргување со криптовалути, сето тоа се информации намерно пуштени за да предизвикаат кај луѓето страв, паника, несигурност, за да ги продадат криптовалутите што ги чуваат, нормално за да ги купи некој кој што има пари за пониска цена. Иначе, работите се препозитивни во било која смисла од збора, значи, како и да гледаме, работите се препозитивни и се уште сме на почеток од bull marketот. Значи, се уште сме на почеток од bull marketот. Гледаме дека доста од дефи коините се со неверојатни цени, значи кој го прати светот знае и кој го прати светот на криптовалутите знае, еве го Аве ако го земеме, значи ја се сеќавам на Аве со цена од 20 долари. Сега е 514. Uniswap 1 долар. Сега е 25. Не знам што повеќе да ви кажам. Elrond исто. Elrond испод 20 долари. Сега е 164. Значи, но ова е се уште само почеток. Зошто? Затоа што сега тек компаниите почнуваат да сваќаат дека биткоинот е сериозна работа и дека е најдоброто средство во кое што може да се инвестира, затоа што многу е подобро од златото, затоа што е преносливо многу лесно, се чува многу лесно и за чување на златото, на биткоинот, не ви се потребни средства, односно не мора да имате ништо посебно, доколку за златото мора да имате трезор, security, да платите месечни давачки за чување и така натаму, и така натаму. Така да, ето така, сакав неколку работи да ви да објаснам. Ќе има денеска или утре, се надевам денеска, ново видео за майнинг. Значи, ќе ви покажам како може да го копате Heaven Coin-от, кој што е многу сериозен проект и е за мене прв избор за копање кога станува збор за 4 гигабајти картите, поготово за AMD-нјата. Профитабилноста е солидна, многу по-голема од, да речем, од Ethereum класикот или од некој друг коин, но нормално помала е од Етериумот, затоа што Етериумот гледаме каде дојде.
Немој да го да споредувате ни едно друго копање со етериумот, затоа што етериумот е во фаза кога преоѓа од кој што се копа во кој што нема да се копа, и ќе има многу промени. Значи ќе ја фаќа фазата на биткоинот од 2012-13 година. Толку, се гледаме во следното видео, се надевам многу брзо. Доколку ви се допаѓа контентот што го ставам на мојот канал, ве молам претплатете се на каналот, кликнете на лайк батонот, поддржете ме во сето ова што го правам. Поздрав и се гледаме набрзо.